Мојата реакција беше реакција која што мислев дека во моментот е најдобро нешто да се направи од причина што пред нашите очи се случуваше едно флагрантно, брутално кршење на законите, на деловникот на собранието, рушење на демократскиот процес во парламентот, приватизација на самиот парламент од страна на мнозинството, тотално игнорирање на опозицијата и правата што ги има опозицијата, не давање збор на опозицијата. Едноставно, како што кажувате веќе и меѓународните представници, нешто што никој не сакаше да го види да се случува во парламентот на Република Македонија, нешто што свесно се направи од страна на мнозинството, со цел да се направи политичка цел за која што и тие знаат дека е неуставна. И тие знаат дека не може на тој начин да се донеси на кој што се носи. Свесни се за тоа. А и самата изјава на пратениците кои што сега изјавија дека немало да излегуваат на улица од дома, укажува дека знаат дека нешто направиле што ќе го иритира народот. Значи, тие свесно направиле нешто што народот ќе го иритира, нешто што нивните гласачи ќе ги иритира. И сега ќе седат дома да се кријат од тој народ. Тоа го видовме сите. И јас во парламентот не можев да останам равнодушен, да го премолчам и да не направам обид да укажам, одблиску да укажам на лицето кое што ја водеше седницата, кое што дојде на начин на кој што дојде на таа функција целосно неуставно, и да се обидам да го одвратам од намерата на незаконски, неделовнички начин, брутален, безобразен, дрзок начин, подценувајќи не сите нас таму во салата и пред се подценувајќи го целиот народ, граѓаните, не само оние што беа излезени пред парламентот, него сите кои што го следат овој процес, а овој процес го следат огромен дел од граѓаните и се загрижени, дека не може така да се приватизира парламент. Така што од тие побуди и мотиви беше мојата реакција и мислев дека мора некако да се изреагира, да му се укаже да не оди во тој правец. Дека не е добро на сила да се одвиваат работи. Тој очигледно на сила ги тераше работите. Но беше избегнато за малку насилство, пристапи обезбедувањето, пратеничкиот имунитет ве штити за оно што ќе го кажете таму, меѓутоа сепак акциите некогаш на јавноста изгледат неоправдани, сепак тоа е. И не ве поддржаа од ВМРО ДПМН со партиците, никој не излезе со вас. Значи, ние немавме некаква стратегија да правиме проблем таму. Така изгледаше. Секој од нас реагираше онака како што сметаше дека треба да реагира. Не бевме ние договорени ќе излеземе, вака ќе правиме така. Ние отидовме на седница, да продолжи седницата, се уште верувајќи дека ќе превлада разумот. Но кога видовме дека ѓаволот е однел шегата, дека разумот заминал, тогаш секој од нас реагираше така како што смета. И јас не можам да обвинам никого, ниту пак сакам да обвинам, напротив, сметам дека секој правеше се што смета дека во моментот треба да направи. Јас го правев тоа што сметав дека треба да се направи, други го правеа тоа што сметаа дека треба да се направи, но сите реагира, сите бурно реагира. Во врска со вашето прашање, дека сум сакал да направам наводно насилство, јас немав намера со никого физички да се пресметувам. Ако добро погледнете о снимката, господинот Џафери беше тој кој што почна со неговата рака да ме турка или да ме фати за рака физички, на што одмавна со раката и ја отфрлив неговиот обид за физичко туркање. И тоа беше се. Значи не беше идејата, барем не од моја страна да предизвикам физички инцидент. Но беше идејата да укажам гласно, јасно, недвосмислено на тоа што го права. Тоа што не го поддржува целата македонска јавност. И тој не само што треба да се извини на македонската јавност, тој треба да се извини на албанската јавност. Затоа што остава лоша слика за албанците во Македонија. Албанците во Македонија се наши сограѓани, наши комши, кои што не заслужуваат закони за кои што они се заинтересирани да се носат на еден ваков шверцерски начин, на еден ваков неделовнички, неуставен, незаконски начин. И не заслужуваат тако нешто. За да некој се покаже политички дека еве нешто прави, дека нешто се бори, дека сака нешто да помогне и така натаму, а всушност тоа го прави на начин на кој што прво ги иритира мнозинството граѓани во Македонија и второ, однапред и самиот тој знае, и сите тие во мнозинството, дека
таков закон не може да помине на Уставен суд. Зошто го прават? За да соберат политички поени, едните од нив, а вторите за да го исполнат тоа што го вети. И за кое што знаат дека мнозинството граѓани во Македонија ќе ги иритира затоа што е неуставно и незаконско. Зашто тогаш целото ова случување, ако сакаме да дојде законот до Уставен суд, па тој да го има последниот збор. Ако упорно тврдите, тој само на тој начин може да дојде до Уставниот суд. Точно. Добро е прашањето заради процедурата на кој што се носеше. Значи, ако процедурата беше законска, легална, деловничка, таа веројатно ќе траеше подолго, можеби месец, 2 или 3. Но ако во таква процедура се донесеше, тогаш ќе делуваше Уставниот суд и тогаш е редо да делува Уставниот суд. Но ако гледате дека за 5 минути сака да донесат закон, отварајќи ги, газејќи ги сите правни прописи, тогаш мора да реагирате на некој начин да укажете на тоа. Зошто ВМРО не подготви, еве како што велат експертите, 5 например 5, 10, 20 амандмани кои што ќе бидат навистина квалитетни, кои што сега ќе бидат разгледани, туку го затрупа собранието со 35.000. Судодавка не е уставен, значи како да беше промашена адресата, а овој член не е уставен. Значи јас потпишав. Тоа е за Уставен суд. Јас потпишав, не се сеќавам точно колку, 20, 30 или 40 амандмани, кои што мислам дека се суштински, дека се значени и дека токму таму е кршењето на Устав.